Денеска е петок, 14 ноември, последниот работен ден од оваа недела. Вие ги следите вестите на телевизија Свет. Со настаните почнуваме по рекламите. Останете со нас. Размислувате за вашата свадба. Сакате вашите гости да бидат послужени со најубавото и најквалитетно мени. Во прекрасен амбиент и совршена декорација по ваша желба. Има решение. Ресторан Илинден е овде да ги задоволи и најпрефинетите вкусови. За да биде амбиентот целосен, добивате професионално осветлување бесплатно, а за вашите драгоцени гости добивате бесплатен превоз. Повелете, ресторан Илинден Црнилиште ве очекува. За сите информации и резервации на телефон 032-455-210. Ресторан Илинден, Црнилиште. Под мотото здрава исхрана и диабетесот денес се одбележува светскиот ден на диабетесот. Годинава активностите за одбележување на овој ден се насочени кон здравата исхрана и незината важност во спречување на диабетесот тип 2 и ефикасно контролирање на диабетесот за да се избегнат компликациите. Учениците од основното општенско училиште Кирил и Методи преку работилници и презентација го одбележаа светскиот ден на диабетесот. Нивните познавања за оваа не така наивна болест ги споделија со своите соученици. Да погледнеме. Превенција за заштита од шеќерна болест. Правилна исхрана уште во детството. Практикување на здрава исхрана во фамилијата. Мали оброци. Зеленчук и овошје секој ден. Интегрална храна. Секојдневни физички активности. Направивме план за исхрана за една седмица. Понеделник. Да изедам едно јаболко или кое било друго сезонско овошје како ужина. Вторник. Да изедам две јаболка или кое било друго сезонско овошје во текот на денот како ужина. Среда. Да направам овошна салата со декорација за себе и за моето семејство. Четврток. Да понесам овошје во училиште. Петок. Наместо сок или чоколада, да јадам барем два различни вида овошје во текот на денот. Сабота. Со пријателите да направиме забава со овошни коктели и шејкови. Недела. Да ги придружувам родителите на пазар и да го одберам омиленото овошје за десерт понеделниот ручек. План за еден месец. Прва седмица. Три пати неделно да јадам мешано овошје, минимум 250 грама дневно. Да научам повеќе за витамините и како влијаат врз здравието. Втора седмица. Да научам да подготвувам едноставни рецепти за овошни салати со моето омилено сезонско овошје. Да научам кои витамини најмногу ги има во моето омилено овошје. Трета седмица. Да јадам овошје минимум по 250 грама на ден. Да ги поттикнам членовите на моето семејство и пријателите да ми се придружат во мојата овошна ужина. Четврта седмица. Барем два пати во неделата да пием свеж сок наместо купен. Да ги анализирам искуствата и придобивките од воведување на овошјето во мојата исхрана.
литературни творби, мисли, мудрости, цитати на добро познати писатели, патување низ историјата. Вака учениците од основното општенско училиште Гоце Делчев го завршија одбележувањето на месецот на книгата. Заедничкиот труд и љубовта кон книгата е инспирација овие работилници да бидат дел од нивната секојдневна настава. На овој начин тие ги надополнуваат своите знаења и учат нешто повеќе. На денешнава работилница покрај литературните творби беа презентирани новите книги од библиотеката во нивното училиште. А денес ова што се случува во Обштинското основно училиште Гоце Делчев Свети Николе е дел од заокружување на програмската содржина по повод месец на книгата, кој знаеме дека отпочнува од 15 октомври до 15 ноември. Со ова заокружуваме нашата работилница, оваа книжевна работилница на библиотекарската и на литературната секција при основното општинско училиште Гоце Делчев, во кој што децата ги стакнаа значи своите потенцијали, да речеме, својата креативност, инвентивност во однос на владење и користење на убавиот пишан збор, каде што заеднички еве го изработивме овој диден весник, ми го нарекле, или пано, на кој што е даден еден хронолошки приказ на историјата и развојот на писмото, па се до формирањето на библиотеката, како што знаеме дека, нели, како што знаеме, секогаш да кажеме дека библиотеките се храмови на книгите, од развојот на писмото, нели, клинасто писмо, пергамент, папирус, се до создавањето и на првата печатница, до таткото на првата печатена книга и така натаму, се до најубавите мисли од познати автори, нели, познати филозофи, мислители или наши познати автори, се до креирање на собствени мисли на самите учесници во оваа наша книжевна работилница, која што не спомнувам дека, ете, самите учесници ја нарекоа книгата инспирација за секоја генерација, не случајно, нели, не води од историскиот до денешниот пат на развојот на писмото, на книгата. И секако и на библиотеките, како главен извор и врати на знаењето. Целта е промовирање, презентирање на книгите, еве во склопот на оваа програма, и една изложба само на дел од нови наслови од лектирни изданија, кои што училиштето со собствени средства ги набави, и дел од наслови од проектот на Владата на Република Македонија и Министерство за образование и наука, од примероци на некои наслови од Звезди на светската книжевност и едиција од македонски автори. Македонското вино по промоцијата во Хонг Конг деновиве се промовира на сајм во Шангај, Кина, на кој се присутни над 1000 изложувачи од 20 земји од светот и привлекува повеќе од 20.000 увозници и дистрибутери на вино. Заедно со останатите вински земји во светот, 10 македонски винари, Тиквеш, Сковин, Стоби, Бовин, Езимит, Далвина, Камник, Попов, Имако и Попова Кула, организирани преку Сдруженијето Вина од Македонија, учествуваа на Интернационалниот сајм за вино и жестоки пијалоци Pro Wine China, каде здружено се промовираат пред професионалната публика на Шангај, увозници, дистрибутери, представници на хорека сегментот, вински критичари, новинари и сомелиери. Учеството на сајмот и националниот павилјон се поддржани од страна на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство на Република Македонија преку програмата за поддршка на извоз на македонски производи, во чии рамки е обезбедена финансиска поддршка за простор и штан од 90 метри квадратни за македонски компании и производители на вино, стои во сообщението. Повеќе од 70 компании се представија пред граѓаните на Охрид на четвртиот од низата сајми за вработувања. Голем број граѓани го посетија сајмот, кој го потенцира задоволството од одржувањето на сајмот за вработување, како и понудата која компаниите ја представија пред граѓаните. На сајмот беше присутен и директорот на Агенцијата за вработување на Република Македонија Владко Поповски, а еве дел од неговата изјава. Караванот сајми за вработување во организација на Агенцијата за вработување на Република Македонија има за цел да ги доближи понудата и побарувачката на труд, со што се влијае како на информираноста на граѓаните за можностите за кариера, така и за увидот кој компаниите го прават на пазарот на трудот, стои во сообштението.
Останете со нас, следува спортот. Еве што имаме од спортот, КК Работнички никој нека не си поигрува со реномето на нашиот клуб. Пелистар во јануари го чека сериозна реорганизација. Федерер му попуштил еден гейм на британецот. Почнуваме веднаш. Работнички денес ќе ја дознае одлуката на Сдруженијето на Праволигаши по иницијативата самите клубови со преседан да го спасат најтрофениот тим од испаѓање од елитата, но клубот од Градски парк преку соопштение порача дека би сакал да остане дел од првата лига врз основа на правните норми и регулативи. Далеко од посакуваното за неговите навивачи се одвива фудбалската сезона за Пелистер, посебно по толку посакуваната и очекувана продажба на клубот. Новите собственици донесоа огромна надеж за пелистерци, но по серијата катастрофално лоши резултати веќе сосема е јасно дека во јануари клубот го очекува сериозна реорганизација и во организацијската постапка и во играчкиот кадар. Роже Федерер синоќа одигра фантастичен меч во кој го понужи Еди Мари, декласирајќи го на негов терен со убедливи 6:0 и 6:1 за само 56 минути игра. Триумфот многу лесно можеше да биде и максимален, откако Федерер имаше водство од 6:0, 5:0 и предност од 0:30 на сервис на противникот, но серијата негови грешки му овозможи на британскиот тенисер да освои барем еден гейм и да избегне голем срам на завршниот АТП турнир. За крај проследете временската. Денес имаме променливо облачно време со слаб локален дожд, ке дува слаб до умерен ветер од северозападен правец. Максималната температура ќе биде во интервалот 13 до 18 степени. Утре времето ќе биде стабилно и суво со подолги сончеви периоди. Потоа до среда ќе преовладува променливо облачно време со повремен локален дожд и појава на магла по одделни котлини. Температурата ќе биде без поголеми промени. Јас ви благодарам за вниманието, овде ќе ве поздравам и ќе ви посакам убав и пријатен викенд. И понатаму останете со програмата на телевизија Свет. Пријатно.